Подготовките за почетокот на новата учебна година се во тек и во Основното училиште Раде Кратовче. Се чисти училиштето, се подготвуваат училниците, а веќе наредната недела ќе се изврши и потребната дезинфекција и дезинсекција, изјави директорката Гордана Манева. Училиштето започна со подготовка на училишната зграда и училниците уште мај месец при крајот, затоа што така беше договорено со донаторот на финансиски средства. И јавноста веќе знае дека целото училиште, сите училници и холовите се избелени, цоклињата се средени. Санирано е сѐ што беше незавршено од ланска година со санитарните јази на првиот кат. Училиштето е исчистено со училници и холови од страна на нашите служители. При крајот на наредната недела ќе викаме за дезинфекција и дезинсекција на училиштето, така е според датумот договорено со нивните служби. Наставниот кадар заедно со директорката го подготвуваат распоредот на часови и формирањето на паралелки, зашто, како што вели Манева, сите наставници имаат полн фонд на часови. Колективниот одмор заврши уште минатата недела, сите си присуствуваат, односно доаѓаат на работа, превршуваат, односно започнаа и ќе превршат, до 25 е дадена временската рамка за нивните годишни распределенија, затоа што службата има задача заедно со мене да ги разгледа и учествуваат исто во изготвување, односно довршување на нашата годишна програма. Така планираме наредната недела до 25, 26 да биде завршено. Само евалуацијата уште во јули месец е завршена. Часовите се распределени, сите наставници си имаат полн фонд на часови. Годинава во ова училиште на 1 септември во училишните клупи ќе седнат 70 нови правачиња, за кои се подготвува свеченост со која ќе бидат пречекани најмалите ученици. Имаме 70 правачиња оваа година, од кое што едно ни е во подрачното училиште Нивичани, тоа се пак трите паралелки поделени овие наши дечиња. Веќе и наставничките кои што ќе водат прво одделение се подготвуваат за најубавиот ден за правачињата, 1 септември, како ќе ги дочекаме со една мала свечена приредба и скромни подароци. И така да, јас се надевам дека ќе имаме успешен и добар почеток на оваа нова учебна година. И во останатите основни и средни училишта во општината сѐ е подготвено за успешен старт на уште една учебна година.